ВМРО-ДПМНЕ денеска во соопштение наведе дека новата влада не губи време да го оправда епитетот антиреформска. Истакнуваат дека првата мерка на владата на ВМРО-ДПМНЕ во 2014 година бил законот за отпис на долгови, а првата мерка на владата на СДСМ во 2017 година е рушење на нешто што е веќе изградено. Уривање на оградата околу владината зграда и укинување на програмата Кембридж се приоритетите на Зоран Заев и неговиот тим. Нема нови проекти, нема подобрувања, нема нова додадена вредност за граѓаните. Граѓаните не сакаат деструкција, блокади и поништување на проектите. Граѓаните се против антиреформи. Тие очекуваат СДС да го исполни ветеното, да не се реализира Тиранската платформа и да се изградат нови 500 километри автопат. Граѓаните очекуваат минимална плата од 16.000 денари, просечна од 30.000 денари, а лекарите со право се надеваат дека час поскоро ќе добијат плати од 100.000 денари, кои СДС им ги вети, се вели во соопштението. Граѓаните, додава, се во исчекување и на дополнителни 30.000 денари годишно, кои Заев ги ветуваше како поврат на 15-те проценти од ДДВ-то. Граѓаните очекуваат отпочнување на преговори за членство во Европската Унија и влез во НАТО, без да се задира во македонскиот идентитет. Граѓаните ја гледаат разликата, а ќе ја види и СДС на првите наредни избори, соопштува ВМРО-ДПМНЕ.